Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ и градоначалничката Билјана Беличанец со ребалансот на буџетот во општина Кисела Вода кратат 400 милиони денари, дури третина од досегашниот буџет. Ние и минатата година укажувавме дека ова лошо ќе се одрази врз развојот на општината, пособено во делот на капиталните инвестиции. ВМРО-ДПМНЕ едно ветува на изборите, но друго се случува по нив. Еве конкретно што се случува. По ветените заложби за енергетска ефикасност, во оваа област се кратат 90% од предвидените средства. За исто толку 90% е намален буџетот за инвестиции за изградба на јавно осветлување. Со тоа остануваме темна и небезбедна општина. Буџетот за изградба на нови улици, патишта и мостови е намален од 85 милиони денари на само 16 милиони и 500 илјади денари. И внимавајте, за локален економски развој предвидени се само 1 милион денари. Планирано е зголемување на средствата, но може да замислите за што. Единствено се зголемуваат парите за исплата на плати и придонеси. Ова е бесрамно задоволување на апетитите на ВМРО-ДПМНЕ, исклучиво за вработување и унапредување на нивните членови. Ова е иднината на општина Кисела Вода. СДСМ потенцира дека ребалансот на буџетот на Кисела Вода не ги отсликува реалните потреби на општината. Затоа советниците на СДСМ на вчерашната седница на Советот на општина Кисела Вода не го поддржаа ребалансот за 2013 година. Апелираме до ВМРО-ДПМНЕ да престане да работи само за своите интереси на штета на граѓаните на општина Кисела Вода. Благодарим.